Почитувани со граѓани, ова е една од двете локации на кои што требаше да никнат монтажни катни гаражи кои градоначалникот Борче Јовчевски им ги вети на Прилепчани. Меѓутоа, од ветените катни гаражи нема ниту трага, ниту глас. Но не само од нив, ги нема ни четирите кружни текови и реконструираните влезови во градот. Нема ништо од најавената реконструкција на старата чаршија и десетиците километри асфалтирани улици. Нема ништо ниту од изградбата на водоводни и канализационни мрежи во населените места. Граѓаните на Прилеп прашуваат што стана советувањето на градоначалникот Јовчевски за пониски сметки за потрошена вода. Каде се најавените субвенции за клима уреди и велосипеди? Зошто градот е потонат во темница? Зошто прилепчани се гушат во смет? Многу прашања, ниту еден одговор. Тоа што Јовчевски го нема во јавност, тоа што се крие од медиумите, што нема одговор на ниту едно советничко прашање, е најдобар доказ дека прилепчани се соочуваат со најнеспособната локална власт во историјата на Прилеп. Почитувани, 7 месеци се повеќе од доволно време за која било владеачка гарнитура да покаже капацитет и да започне со реализација на својата визија за развој на општината. Во изминатите 210 дена, ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Јовчевски покажаа дека немаат ниту визија, а уште помалку знаење да овозможат развој на градот и на населените места, а на граѓаните на општина Прилеп да им овозможат подобри услови за достоинствен живот. Со лаги дојдоа на власт, со лажење ја одработуваат првата година од својот мандат. Затоа никој повеќе не се надева дека се додека Борче Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ владеат со нашата општина, работите можат да се сменат на подобро. Ова владеачка гарнитура едноставно толку може. Ви благодарам.